Едно од најчестите пореметувања на крвта, а воедно и најчеста болест е анемија или слабокрвност. Слабост, малакставост, вртоглавица, замор се најчестите симптоми за појава на анемија. Лекарите велат дека постојат повеќе видови на анемии и повеќе причини за нивната појава. Главно од истакнатите причини би се насочила на двете најчести причини. Едната причина е крварењето, значи нормално ако организмот губи крв, доколку организмот е здрав и млад, тоа може да го компензира, меѓутоа не може тоа да го компензира во недоглед. Во еден момент крвта ќе остане слаба и хемоглобинот ќе паѓа, секако и бројот на еритроцитите ќе почне да паѓа, така да пациентот ќе пројави знаци на анемија, кои што се, нели, слабост, малаксалост, вртоглавица, замор, неможност за извршување на секојдневните активности. Вториот тип, во овој случај, доколку станува збор за анемија од крварење, нормално дека треба да се најде причина, местото од каде што организмот крвари. Дали е тоа крварење од желудник или е крварење од цревата или од хемороиди, од некој друг дел на гастроинтестиналниот систем, или конкретно кај жените обилно менструално крварење. Една од најчестите причини за појава на анемија е неправилната исхрана, како брзата храна или држење диети, посебно припадничките на понежниот пол кои знаат најчесто да ги практикуваат, велат трансфузиолозите. Неправилниот начин на исхрана, исхраната фаст фуд, многу помалку витамини, разни диети кои што ги практикуваат обично припадничките на женската популација, адолесцентите, доведуваат до оваков тип на анемија, која што може да биде многу сериозна, затоа што анемијата всушност го оштетува целиот организам. Крвта носи хранливи материи, кислород до секоја клетка на нашиот организам и нормално дека во услови на анемија целиот организам страда. Лекарите велат дека анемијата предизвикана поради недостиг на железо лесно може да биде избегната ако консумирате доволно храна богата со железо, а секогаш кога консумирате храна богата со железо, за да ја подобрите апсорпцијата, консумирајте и храна богата со витамин С, како сокови од цитрусни плодови, овошје или пак зеленчуци.